ја да се срамам што не сум дозволувал или не сме дозволиле младите да имаат критичко мислење за родител еден, родител два? Се слушнавте што зборувавте се? Се слушнавте што кажавте се? Јас да сум се срамел или тие опцијата од каде што ја доаѓам, зашто не сум ги поттикнувал младите да размислуваат на критичко мислење за родител еден, родител два? Замислете. Замислете, не само што не се срамам, туку се гордеам со тоа. Отворено ви кажувам. Затоа што тоа само може во вашиот систем на вредности да постои како нормално. За мене тоа не е нормално и не го прифаќам. Од аспект за дивоградбите, вие морате да разберете дека кога одите да извршувате одредена функција, во оваа држава постојат проблеми кои што треба да се решат. Тоа е исто така да кажете не ги градиме автопатите затоа што не се завршени процесите за експропријација. Гледајте и учете. Гледајте и учете како сега може да се отклучи еден процес и за 2,5 години од сега студентите да имаат нови згради. Тоа е разликата помеѓу нас и вас. Тоа што ние доаѓаме на власт да решаваме проблеми, а вие бевте на власт седнати во скутот на Артан Груби, кој што ве малтретираше за да крадете пари, за тој да го полни џебот заедно со неговите пријатели од ДУИ.